Почитувани гледачи, добро вечер. Го следите најновото издание на Самовистина. За двегодишната борба со COVID-19, но и за останатите аномалии во македонското здравство, денеска мој гостин, а мое огромно задоволство, министерот за здравство Беким Сали. Добро дојдовте во Канал 5. Добро вечер и благодарам за поканата. Министре, минатата година имавте амбиција да станете прв човек на Општина Чаир, се кандидиравте на локалните избори, меѓутоа не успеавте да добиете оваа битка. Дали може би тогаш замислувавте дека би можеле да менаджирате едно комплексно министерство како што е здравството? Па, вие напоменавте дека и Општината и Министерството е менаджирање. Ние креираме политики, да, без разлика дали се локални политики или па тоа се политики во Министерство. Јас сум по стручност лекар, стоматолог и сметам дека Министерството е поблиско до моето предходно искуство, отколку Општината, меѓутоа амбициите се тие. Менеджментот ми е појака страна, односно слабост за моите амбиции. Значи се работи за менеджирање, без разлика дали е тоа локална самоуправа или Министерство. Доаѓате во период кога во земјава, но и во светот владее COVID-19. Дојдовте практично во период на владење на Омикрон сојот. Дали веќе направивте некаква детална анализа за општата епидемиолошка состојба во која се наоѓа во моментов Македонија и што може да се направи за да спречиме влошување на состојбата? Па, COVID-от е предизвик за сите држави, за секој министерство во цел свет и така да и стои за нас е предизвик, се уште. Се соочуваме со непријател, односно вирус кој што е непредвидлив, кој што во поранешниот период се нема појавено. Меѓутоа, како тип на вирус е познат, знаеки ја генезата на тој вирус, сега е мутиран и во нова една форма. Морам да напоменам дека ние на дневна база ги добиваме податоците за ново инфицирани, за состојбата епидемиолошка која што имаме, а на неделна база ја анализираме и неделната епидемиолошка состојба. Еве вчера имаше состанок на комисијата, кои се заклучоците? Да, врз основа на таа епидемиолошка недела носиме следни чекори, односно одлуки како ќе постапиме во идниот период. Нормално, тие одлуки не се трајни, тоа се привремени одлуки кои што ни овозможуваат решавање, односно менаджирање на состојбата обштествено. Зборуваме за сите возрастни групи, за сите градови и така натаму. Каква е општата епидемиолошка состојба во моментов? Морам да напоменам дека со омикронот јас почнав првата недела, беше почеток на пикот од четвртиот бран и тоа траеше цели две недели. Веќе забележуваме благо опаѓање на број на ново инфицирани, меѓутоа со број на хоспитализации веќе тоа се последици на инфицираните, сега доаѓаме до фаза на хоспитализации. Тука ние фокусот, веќе трета недела, ние бевме спремни за напливот на број на пациенти и во меѓувреме, цело време, знаете, јас апелирав да се вакцинираат, да се заштитат, затоа што последиците веќе ги знаеме. Поминаа три бранови, ова е четврти, веќе искуството го имаме, нашите институции знаат како да се справат. И морам да напоменам дека од аспект на кадар и од простори, ние сме сосема доволно спремни да се соочиме со оваа потреба на пациентите. Меѓутоа, за жал, се уште немаме некое финално решение како да го решиме проблемот со вакцинацијата, затоа што обштествено, општо гледаме дека нашето обштество има и отпор кон вакцинација. Меѓутоа, ние ќе продолжиме понатаму да апелираме и да обезбедиме сосема доволен број на вакцини за да бидат на располагање на нашите граѓани. Пред да преминеме на вакцинацијата, сакам да се задржиме околу хоспитализацијата на пациентите.
Горлив проблем е стапката на смртност, која што со месеци е загрижувачка, котираме високо и на европските, и на светските листи. Еве, од оно што можев да го забележам на социјалните мрежи, вие посетивте неколку градови и повеќе ковид центри во внатрешноста од земјава. Може ли да ни кажете што видовте во тие ковид центри и каков заклучок излекувате во однос на тоа зошто ни е толку голема смртноста од COVID-19 во земјава? Јас морам да признам дека од првиот ден кога стапив во оваа функција, да не кажам целосен фокус, меѓутоа поголем дел од мојот фокус е COVID, кризата. Имајќи во предвид дека здравството не е само COVID, нели имаме широк спектар на активности кои што ги секојдневно ги развиваме, меѓутоа сепак фокусот е во COVID-от. Тоа е проблем кој што две години ние го се трудиме да го менаджираме некако. Веќе напоменавте дека во секојдневните активности ми беше целта и да посетам ковид центри и успеав да бидам во црвена зона во неколку болници. Тоа што го гледаме е добрата грижа на здравствените работници и макотрпната работа која што они две години ја прават без користење на одмори, без некое посебно штедење на трудот, максималните напори се гледаат, тоа се реакции позитивни од страна на пациентите. Жално е што многу е низок бројот на вакцинирани. И гледаме пациенти кои што се жртви на пропаганда која што е необјаснива зошто се прави, затоа што не е научно докажана, тоа се некои пропаганди за завери, за злоупотреби, за неспособност. Кој ги прави тие пропаганди? Па ние не можеме да лоцираме сега кој ги прави. Ние се трудиме да ги развиваме нашите политики, позитивни политики за справување со кризата, нели постојано апелираме да се вакцинираат, обезбедуваме број на вакцини дека се тие сигурни. Јас лично имате информација сигурно дека во текот на првата недела кога стапи во функција со студенти од медицина, стоматологија и од фармација, заеднички апелиравме дека вакцината е безбедна и сигурна и дека треба да се прима. И ние бевме првите конкретни случаи кои што прифативме јавно да се вакцинираме, јас лично. Да разјасниме дали ова значи дека според вас главната причина поради која што смртноста во земјава е толку висока е исклучиво поради ниската стапка на вакцинација? Не е единствена, меѓутоа можам да кажам дека е од главните, една од позначајните причини зошто ние се хоспитализираме. Кои се другите причини според вас? Пред хоспитализација и пред вакцинација е сигурно одржување на хигиена, лична хигиена на расстојание кое што гледаме дека во секојдневието дека не се почитува, а исто така и носењето маски. Значи ние сме сведоци секојдневно во местата кај што живееме, колку се почитуваат овие мерки. Второ, значи ова е златната тројка која што спасува живот. Второ е вакцинацијата, а трето е веќе навременото појавување кај матичен лекар, односно во здравствена институција. Често пати ние забележуваме во тие анкети кои што јас ги правев со пациенти во ковид центри, значи они се трудат со алтернативни решенија да ја надминат кризата со ковид. Меѓутоа, јас морам да напоменам дека COVID е многу сериозен непријател. Го ризикува животот на било кој од нас, без разлика дали сме ние здрави или имаме коморбидитети. Нормално дека во статистика број на пациенти со коморбидитети се повеќе ризикувани од останатите. Меѓутоа, ние во нашата околина имаме сведоци сме на лица кои што починале како резултат од компликации на COVID. И тоа е жалното. Значи, не можеме да кажеме дека кај мене ќе помине COVID-от полесна, во полесна форма, а кај другите ќе биде во потешка форма, затоа што е непредвидливо се уште, за жал. Тоа со тек на време сигурно соодветни институции ќе вршат анализи и се вршат анализи за да се препознае непријателот. Меѓутоа, сега за сега единствен начин за заштита на населението е вакцинацијата.
Кога сме веќе кај хоспитализациите, ме интересира уште едно прашање да ја разјасниме дилемата. Дали има или нема протокол за лекување на пациенти со COVID-19 во болниците? Ова се начна многу како тема, бидејќи голем дел од професорите и докторите кои што ги слуша јавноста овие две недели коментираа дека недостасува протокол кој ќе биде формален, посочуваа да биде по пат на подзаконски акт, за да може болниците да бидат принудени да го користат. Вака може, а и не мора да се водат по тоа. Барем ова е, ова се ставови на професори и доктори кои посочуваат за овој проблем. Yes. Да го разјасниме и ова само. Да, во изминатиот период, кој што е релативно краток период од кога сум на оваа функција, напоменав дека протокол постои и има. Жалам што одредени доктори можеби немале пристап директен, меѓутоа било на располагање на сите здравствени институции протоколот кој што е напишан од професори од клиниката за инфективни и фебрилни болести. Додуша морам да бидам искрен дека и јас лично бев изненаден дека тој протокол е напишан уште во првиот период кога се појавил вуханскиот сој на вирус. Тоа значи во 2019 година, во ноември или декември месец, ако не се лажам. Ова е протокол само што важи за клиниката за инфективни болести? Не, тоа е напишано од страна на професори од инфективна клиника. Добра. Меѓутоа е распределен кај сите здравствени институции. Според тоа што јас го имам увидено, дека тој протокол е обемен и е детално напишан како да се постапи во одредени случаеви. Во период од две години, значи, тој претрпел одредени апдетувања врз основа на сите соеви кои што се појавиле кај нас. Морам да напоменам дека ние знаеме само 4 соја во нашата држава, а во светот постојат околу 50 соја. Дали ова значи дека пак ќе претрпи овој протокол измени, затоа што цело време вирусот мутира? Значи, ние цело овој протокол подлежил на апдейтирање повремено според потребите кои што ги начинале нашите здравствени институции. Се појавува нов сој, нови анализи се прават, се дава нов протокол. Жалам што одредени доктори или институции можеби не ги следеле овие постапки и действувале врз основа на кратки, значи морам да напоменам, на кратки протоколи кои што ги взимале од соседни држави. Меѓутоа, дали е тоа грешка? Не е грешка. Не е грешка да се следи примерок од соседна држава која што успешно се справува со пандемијата, одредена институција се одлучила да следи таков протокол, тоа е сосема во ред. Меѓутоа, не можеме да кажеме дека нема протокол кај нас. Значи, протокол има. Може би сме, условно кажано, мрзеливи да читаме еден протокол кој што има околу 35 страни, кој што е детално, значи, содржи детални информации како да се постапува во одреден момент. Можеме ли ние да имаме достапност до тој протокол, затоа што јас, кога истражував пред емисијата, единствено видов дека јавно достапен на страната на Министерство за здравство е протокол како матичните лекари во домашни услови да лекуваат пациенти со COVID-19, што имаат полесна клиничка слика. Вака, значи, точка на разговор на вчерашната седница на Комисијата за заразни болести беше и ова. Како ние да направиме форма на протокол кој што ќе биде достапен за јавноста? Затоа што тоа е многу стручно напишано и верувајте дека вие нема да разберете ништо од тоа што ќе го прочитате. Затоа што е стручно направено и имам почит кон целата екипа што работела на чело со професорот Миленковиќ. Веќе дадовме насоки како да се овозможи јавно достапен протокол да биде, а да не се злоупотребува од страна на потенцијални граѓани кои што врз основа на тој протокол би направиле домашни терапии. Затоа што секој документ кој што испаѓа во јавност, а е стручен, сноси потенцијал за злоупотреба од страна на одредени индивидуи. И јас верувам дека тоа е
основната причина зошто не е толку јавно достапен документ. Кога сме веќе на тема хоспитализација и смртност, само да напоменам, во рамки нова емисија, прашања добивме и од повеќе граѓани, и од политички партии. Тука предлагам нова тема да погледнеме едно прашање кој ни го испрати од ВМРО-ДПМНЕ. Дали се чувствувате виновен затоа што вашата изјава за смиреност е контрадикторна со бројките и дали се чувствувате виновен за овие 180 нови починати? Мисли на 180 од последниве неколку 7-8 дена. Значи вака, јас одреден дел на вина можам да почувствувам затоа што сносам одговорност од јавна одговорност нели за секој потек кој што се прави од страна на сите здравствени работници и установи во државата. Меѓутоа лично се чувствувам доволно мотивиран да се справам со овој проблем кој што е глобален проблем. И овој предизвик мене ме мотивира уште повеќе да се посветам на решавање на проблемот со COVID. Јас би побарал од опозиција да дадат повеќе апели позитивни за вакцинација, да се штитиме и почитување на мерки кои што се превземени, а помалку да бидеме само критични, односно да префрламе топка за чувство на одговорност или критики кои што не се базирани на реалноста со која што се соочуваме, затоа што јас имам изгубено блиски мои роднини, блиски членови на семејството и нормално дека лошо се чувствувам кога губам близок човек, меѓутоа тоа не е причина јас да критикувам јавно, да критикувам одредени лица, да не кажам министер или лекар. Тоа е причина за мене и дополнителна мотивација да се справам со оваа пандемија. Добро. Би сакала сега малку да поразговараме околу актуелните мерки и сертификатите кои имаме. Дали сте свесни дека во многу голем дел од угостителските објекти, другите затворени објекти каде што се бара приложување на сертификат за влез, дали сте свесни дека не се применуваат секаде 100% мерките? Еве да речеме во угостителските објекти не секаде масите се поставени на одредена дистанца, не секаде луѓето кои ги услужуваат присутните носат заштитни маски, не секаде се бара сертификат за влез во објектот. Значи јас морам да лоцирам. Одговорот ќе биде со лоцирање на делот одговорноста за општествената состојба кај нас. Ние како министерство имаме донесено одлуки за превенција, односно за заштита на населението. И тие одлуки се имплементираат од страна на здравствените работници во делот кај што они дејствуваат, нормално преку јавни апели, преку вакви дебати, односно емисии. Делот на контролата е дел на инспекторати и на Министерство за внатрешни работи. Јас колку што имам информации, во текот на минатата недела имало искажани неколку санкции, не можам да кажам број, меѓутоа има контроли веќе во угостителските објекти со идентификација на личност, затоа што првично имавме информации дека се злоупотребуваат туѓи сертификати за идентификација, односно за седење во одреден угостителски објект. Или дори и лажни се вадат. Мислам, имаме 40% вакцинирано население, сигурно дупло повеќе имаат сертификати. Има дупло повеќе, да, и нека биде и ова шанса да најавиме дека во иднина ќе има санкции, односно секој сноси одговорност за лажно прикажување на сертификат кој што не е оригинален, односно собствен. Ова важило и во минатото. Меѓутоа, со ублажување на општата епидемиолошка состојба се ублажуваат и контролите. И во период на пикови се активираат и контролите повеќе. Нека биде и апел до сите граѓани да си го штитат джебот, да не подлежат на контроли кои што може да сносат и финансиски товар кон нивниот семејен буџет.